Денеска на состанокот со местните заедници очекуваме конструктивни дискусии, очекуваме доста критики за она што не е сработено од страната на нашите јавни предпријатија, да тоа се сработи, да значи да до овој состанок имаме бенефит. Би рекол дека сум задоволен од ваквите состаноци со оглед на тоа што покрај тоа што се дава подршка на она што е направено, во добар дел има и доста критики кои што ни помагаат да од година во година јавните предпријатија се поквалитетно ја завршуваат работата во градот Скопје и во општина Бутел во конкретниот случај. Го најавуваме мега проектот, јас ќе кажам, значен за општина Бутел, тоа е изградбата на започнување на почеток на изградба на улицата на булеварот Христијан Тодоровски Карпуш. Не е ова улица, туку булевар. Мислам дека општината Бутел со започнување на овој булевар, со булеварот Словенија, представува една од подобро сообраќајни поврзани општини во градот Скопје. Сметам дека изградбата на Христијан Тодоровски Карпуш, нови булевар, има големо економско значење за развојот на општината Бутел.